Индустријата за млеко и млечни производи е еден од најважните сегменти во агроиндустријскиот комплекс, а незините производи спаѓаат во групата на прехранбени производи кои зема значаен дел од вкупната потрошувачка на храна кај просечното македонско семејство. Затоа повеќе од неопходно е заеднички на ваков начин да креираме мерки кои што ќе го развијат овој сектор и ќе придонесат за производство на конкурентни млечни производи. Токму денешната презентација на документот за јавни политики во секторот на млеко производството, изработен од страна на USAID, од Сдруженијето на производители и преработувачи на млечни производи, знак за квалитет, ги лоцира слабостите во функционирањето на овој сектор, кои ограничуваат неговата продуктивност, но и можностите како заеднички во периодот што следи да подготвиме мерки и стратегии за понатамошен развој, затоа имавме низа на подготвителни средби и разговори и навистина сакаме да ставаме фокус во овој поглед, особено во текот на нова 2019 година. Во изминатите 20 години USAID го поддржува развојот на млекопроизводството во Република Северна Македонија преку низа на конкретни проекти насочени кон различни аспекти. Најнов е проектот за развој на деловниот екосистем, кој што во партнерство со водечки компанији од овој сектор, присутни тука како и млекари, продавачи на сточна храна и опрема, големи фарми и друго, кој инвестира во развојот на нивните вредностни ланци, поточно во зголемување на приносите и квалитетот на сировото млеко преку обуки и набавка на современа опрема за комерцијалните млекопроизводители. Соработката помеѓу Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Сдруженијето знак за квалитет и проектот на USAID за развој на деловниот екосистем е од посебна важност за сите нас. Според препораките од документот за политиките за млекопроизводството, заеднички со Сдруженијето знак за квалитет и со проектот во периодот што следи, ќе работиме на зголемувањето и на искористеността на ИПАРТ средствата за развој инвестирање во сточарските фарми според европски и конкурентни стандарди. Во таа насока, во рамки на проектот, за почеток е предвидено да се одберат три рурални општини, препорачени од млекарите за пилотирање на процесот за аплицирање на ИПАРТ за урбанизација на земјоделски зони, инвестиции на фарми. Тука би сакал да потенцирам дека мерките од ИПАРТ 2 програмата нудат поволни можности за инвестиции во самото сточарство, вклучително и во млекопроизводството, и е значаен сегмент на кој што се и треба да се посветим. Мерката 1, инвестиции во материјални средства на земјоделски стопанства, нуди можност за инвестиции во изградба или реконструкција на фарми за добиток, објекти за добиточна храна, складишта за храна, опрема за земјоделство и друг тип на инвестиции. А на последниот повик за оваа мерка во јануари и февруари пристигнаа рекордни 1090 барања, што е доволен показател дека земјоделците ги препознаваат бенефитите што можат да ги добијат од европските фондови. Мерката 3 пак, инвестиции во материјални средства за преработка и маркетинг на земјоделски и рибни производи, нуди можност за инвестиции во преработувачките капацитети, како што е изградба на лекарници. Овие две мерки значително ќе придонесат во создавањето на едно рентабелно и конкурентно сточарско производство, имајќи ја предвид заинтересираноста на апликантите во овој период и последните информации за брзиот начин на обработка на самите апликации, поднос на последните повици и она што како начин на работа заеднички со платежната агенција ние зацртано и од кое што нема да отстапиме. Како Министерство работиме на развојот на целокупниот сектор и преку останатите програми кои што се државни, тоа е за финансиска поддршка во земјоделството и особено програмата за рурален развој, која што е најзначајна и во оваа програма за 2019 година, јас големивме финансиската поддршка за набавка на приплоден добиток од 14 на 90 милиони, на 91 милион денари и тоа произлезе од разговори кои што ги имавме и од аспект на подсекторската група на Министерството, каде што сте вклучени. За поголема сигурност на самата инвестиција, фармерите кои планираат да инвестираат во добиток, порао ќе склучат договор за поддршка со Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, потоа ќе ја реализираат инвестицијата, а со обезбедени дополнителни доволно средства. И тука сме на располагање, истиот износ ако треба и да биде зголемен со измени на самите
на самите програми. Сметам дека ова е важна мерка за подобрување на и обнова на генетскиот потенцијал, што крајно ќе влие и врз квалитетот на финалните производи. И нема да зборам за некои промени кои што ги направивме во делот на фаќањето на развојните категории, особено кај говедата или друго фиксно зголемување на самите субвенции или по предадено млеко. Сметам дека тоа за сега е недоволно, односно сметам дека треба еден целосен друг корпус на мерки и политики кои што ќе треба да заеднички ги преземеме, и затоа сум на располагање да и ги слушнеме дебатите и критиките и препораките и сето она што треба да навистина произлезе тука на една маса и во една сала со сите кои што сметам дека се компетенти во овој дел. Заборев да ги познавам. Поздравам тука и градоначалничката на Могила и други сите присутни. Сметам дека навистина од овој документ и од дебатата и целосната ваша вклученост ќе помогне на Министерството и на институциите да навистина креираме соодветни мерки, стратегии и политики, и навистина ни е потребна оваа дебата. Овој документ е повод за таа работа. Имавме состанок претходно во Министерството, ние се согласуваме со работката. Навистина треба да биде на високо ниво и со луѓето од теренот, и со праксата, и со факултетот, со сите оние кои што се вклучени во, односно сите чинители. Но еве, оваа прилика, особено сакам да се заблагодарам на USAID и на знак за квалитет за партнерството во целокупниот овој проект и за поддршката која што ја добиваме, за која што разговаравме и која што навистина треба да, на која што треба да се фокусираме. Благодарна за целата вклученост, за поддршката од USAID и на сите вас. Очекувам конструктивна и продуктивна дебата по однос на овој документ, и навистина ми е задоволство што сум денеска тука и што издвоивме неколку часа да разговараме на оваа тема. Благодарам.